Колешке, јас не кажав ништо што не е напишано во извештајот. Сето тоа што го кажав е нотирано, забележано од Европската комисија. Слободно може да отворите и да видите и во делот на образование, и во делот на земјоделие. Секаде тоа што е кажано, така е и напишано. Вие џабе се фалете дека оваа влада направила. Се фалете дека сте направиле и затоа народот го истеравте надвор од државата. Не ги стимулира ниту земјоделие, не ги стимулира ништо. Со ништо не можете да ги стимулирате. Само ги осиромашовте граѓаните, младите ги истеравте, викате вработувате, вработувате надвор од границите на Република Македонија. Не можете ниту со субвенции, ниту со ништо да ги стимулирате. Единствено што правите, водите погрешна политика, ја задолжувате државата. За вас се вредни крупните инвестиции, што ги нарекувате крупни инвестиции, спомениците кои што ги градите.